Од протестите на тезгаџиите во Скопје најверојатно ќе се офајдат сите трговци во државата кои продаваат на отворено. Пратениците кои го предложиле новиот закон со кој се предвидува годишна лиценца од 60 евра по тезга и плус 40 евра за секоја наредна, сега ќе бараат измени за да им се овозможи на сите граѓани, доколку сакаат, да можат да се занимаваат со тезгаџиска трговија. Меѓутоа, паралелно ќе се води сметка целокупната регулатива да биде во согласност со останатите законски решенија кои ја третираат оваа проблематика. Инаку, општ тренд во државата е одреден број тезгаџи, особено пензионери, да се откажат од закупување тезга на зелените пазари, за да не ризикуваат да заработат некоја ригорозна казна. На локално ниво пазарџиите будно ја следат новонастанатата ситуација, а први реагираа пензионерите, кои од страв дека ваквото работење може да им се одрази врз пензиските примања, се повлекоа од зелениот пазар. Во изминатите два пазарни дена, многу тезги останаа празни, што влијаеше врз намалувањето на понудата, но и на зголемување на цените на поедини земјоделски производи или други артикли. Како ќе се разреши ситуацијата и колку овие турбуленции ќе влијаат на вкупниот промет на зелените пазари, ќе се види во наредните денови, додека да се одлучи дали законот ќе се применува или ќе се пролонгира на одредено време.